Smatrate li da kako politička partija ima potreba od organizacija na opštinski referendumi za pokrenuvanje na opštinska obrzanja? Во однос на референдумите, јас секогаш ги поддржувам и мислам дека секако граѓаните треба да го кажат своето мислење, затоа и ние го правиме ова што го правиме овие два викенди. И тука е јасна разликата помеѓу нас и владата на СДСМ и ДУИ. Јас не гледам дека буџетите се креираат заедно со граѓаните, еве, во соседна општина Кривогаштани или во соседна општина Долнени, да не одам подалеку. Така што тоа е една јасна разлика. Во однос на референдум секогаш е добра опција, може треба размислуваме и за поведување на референдум и за работа на градоначалници, зошто да не, затоа што градоначалниците имаат секако избор кој што е директен од граѓаните, но после тоа контролните механизми се помали за споредено со одредени други функции, така што не би било лошо да го ископираме германскиот модел каде што граѓаните можат да разрешат градоначалник на референдум.